Два пати не успеа да го договори за средба во Скопје, па премиерот Димитар Ковачевски конечно ќе се сретне со својот бугарски колега, ама во Рим, каде двајцата одат во чест на светите браќа Кирил и Методи. Оваа средба доаѓа откако Кирил Петков ни го соопшти новото јунско вето, барајќи од шефот на државата Румен Радев да свика совет за национална безбедност поради спорот со Македонија, дека блокадата не смее да биде тргната без исполнување на сите услови, ни порачи пратеникот од партијата на бугарскиот премиер Росен Костурков. Од това което знаем, е, че Македонија не е напреднала в изпълнението на условията, които сме поставили за вдигане на ветото. На този, надявам се, съвет да бъде свикан от президента, защото несвикването му за мен е просто, как да кажа, безотговорно в този момент. Трябва да се разгледа точно българския интерес и дали тази позиция остава същата. Аз съм на мнение, че тя ще остане същата. Повикот за оваа средби, спекулациите дека е можно тргнување на блокадата предизвика незадоволство во коалицијата на Петков, па дури и најава дека е можно партијата на Слави Трифонов да ја напушти коалицијата. Незадоволство покажуваат и другите политички структури во Софија. Европратеникот од ГЕРБ на Борисов Андреј Ковачев прашува со каква цел би била оваа средба, кога според неговите зборови Македонија немала ништо исполнато до она што го ветила. Реши дека е дојдено време да си ги измие раците како Понти Пилот и да им објасни на оние со дарежливи и наивни ветувања, дека за жал и покрај неговата желба не може да има промена во позицијата на Бугарија поради лошите, а лошите во негови очи очигледно се мнозинството бугари, кои сакаат фер, а не компромисно решение. Повеќе од јасно е дека оваа средба во Рим нема да донесе никакво придвижување на европскиот пат за Македонија, зашто е свесен и Ковачевски, кој кажа дека засега немаме никаков договор со источниот сосед. Во овој момент не постои документ кој што е заеднички прифатлив за двете страни и кој што може да представува основа за решение. На нас ни е потребно брзо решение, меѓутоа не избрзано решение, што значи дека зошто брзо решение, бидејќи прво Република Северна Македонија 17 години има кандидатски статус и постои опасност еден процес кој што е толку долг, да довербата во него се намали не од страна на институциите, туку од страна на самите граѓани. Едно од основните барања на источниот сосед е внесување на бугарите во уставот на Македонија како државотворен народ, но ни стигна и порака директно од шефицата на бугарската дипломатија дека не таков потек може да не биде доволен за тргнување на ветото.